Стотина млади лекари по обшта медицина со месеци чекаат да бидат повикани на 6-месечна платена пракса, која, како што велат, им следува согласно Законот за здравствена заштита, после положен испит за лиценца во Лекарската комора. Велат дека само мал дел од студентите кои го положили испитот биле повикани на пракса, а останатите не. Тие појаснуваат дека без оваа пракса им се ускратува можноста за нивно усовршување и не можат да се запишат на специализација, чиј крајен рок за конкурирање е до септември, иако по остварена средба со Министерот за здравство Илир Демири. Итно било доставено барање до Министерството за финансии за одобрување средства. Одговорот таму се уште не добила. Дел од колегите ја започнаа платената пракса од 6 месеци во итната медицинска помош и здравствените домови, додека пак останатиот дел се уште чекаме. Ние секојдневно сме на вратите на институциите и бараме одговори за тоа кога ние ќе почнеме со платената пракса. Одговор се уште немаме и чекаме. Младите лекари забележуваат дека иако секојдневно се зборува за недостаток и одлив на кадар, активните конкурси за вработување биле ретки. Секојдневно го слушаме парадоксот на нашиот систем, каде е очигледен недостатокот на млади лекари, а во исто време ние сме ставени во чекалната на институциите чекајќи вработување или платена пракса кој не следува со закон. Иако си ја сакаме државата и сакаме да останеме тука, ќе бидеме приморани да ја напуштиме и да отидеме некаде каде што ќе се цени нашиот труд и знаење. Министерството за здравство по секој месец има увид за студенти кои го положили испитот. Потоа тие се испраќаат во Фондот за здравство, па во Министерството за финансии од каде се одобруваат средствата за финансирање на праксата. Затоа зошто само дел од студентите добиваат одобрение за пракса, иако тоа следи на секој со положен испит? Прашавме во Министерството за финансии, но одговорот таму за сега не добивме.